Ноќта спроти Велигден во Делчевски Звегор посветена на голема донаторска акција за доизградба на манастирот Свети Илија. Средствата се потребни да се дозавршат градежните работи околу манастирот, кој е гордост на Звегорци. Са ни е актуелна реката, сакаме да ја канализираме, да убаво оплемениме, да не ни се тие тревулјаци така у карали, невкусно е да се гледа, водата да ја средиме, да го средиме тоа и дворот ќе ни се прошири. А тука за конаците имаме донесено са камен од, речи го, тоа истибанскиот камен. Канализирањето на Звегорска река треба да го спаси манастирот и од поплави. А со поплавата ни се имаме тука песок, ние се чудиме како да дојдеме до песок и така не можеме од реката да црпеме слободно. Спонзор ни беше, дошла водата однела го. Манастирот се гради веќе 24 години. Најголеми донатори се звегорските иселеници. Во самата хуманитарна акција учествуваат и нашите иселеници кои што се низ целиот свет и тоа со задоволство праќаат средства кои што не може да дојдат. Овие што ќе дојдат за Велигден, самите рекоа дека собрале средства да ја помогнат самата акција. Инаку ноќта спроти Велигден ќе биде богата со настапи на музички групи од Делчево и Звегор, а делчевските планинари ќе организираат планинарски марш. Очекуваме да има, значи, што поголема масовност, значи, со учество на граѓани како од Делчево, од Звегор, исто така, значи, од самата наша општина, значи, Делчево. Звегорските ентузијасти денеска ја започнаа акцијата за чистење на манастирскиот комплекс, поставуваа агрегати за струја за да овозможат осветлување и озвучување, а во контекст на големиот христијански празник, домаќините ќе ги почестат гостите со 1000 црвени јајца и греана ракија.